програма, ова програма, почитувани Стромичани, е пишувана во Обштинскиот кабинет, а не кај Протугер и кај Бичиклиски. Оваа програма е пишувана на предлог на граѓаните на Обштина Струмица, на собири на граѓани, од контакти врата на врата, а не во Скопје. Оваа програма содржи 1048 проекти. Оваа програма ќе биде документот кој што ќе се реализира наредните 4 години и ниту друг било кој документ. Оваа програма, оваа изборна програма. Оваа програма, почитувани пријатели, е пишувано согласно надлежностите на локалната самуправа. За разлика од оваа програма во нивната, пола од проектите се по државна надлежност. Здравство, земјоделие, полиција, култура. Другата половина вели вака, ќе го реализираме проектот со помош на буџетски средства од владата. Ова е програма за општина. Ова другата е програма за власт. Ќе се потрудиме да остане човекот пратеник, за да може и таа да ја реализира. Па заедно да одиме напред, сите со нашата Струмица. Почитувани сограѓани, ова изборна програма има 207 капитални изданија, 309 конкретни капитални проекти за градот, 532 конкретни капитални проекти за нашите села во нашата општина Струмица. Вкупно се 1048 конкретни проекти наспроти нивните 248. Дозволете на кратко да ви представам дел од тие проекти, да знаете што ќе се случува во Струмица, да ви ја најавам први вам убавината која што ќе следува во наредните 4 години. Новата гордост за секој струмичанец. Ке им покажеме економски менеджмент со сите наши потенцијали и ресурси за брз економски развој и раст на нашата Струмица. Главното ветување е ќе биде насочено кон болката на нашиот сограѓан. До сега имаме урбанизирано 2.300.000 метри квадратни градежно земјиште за сите намени. Така да најавувам три индустријски области, не зони, три индустријски области. Првата индустријска област е разграничена со патниот правец кон Радовиш, транзитниот пат и патот кон Дабиле. Целиот коридор кон Просеникова и Добрејци. Овде имаме 7 детални урбанистички планови донесени за зона стопанство. Втората индустријска област е десната страна од патот кон Дабиле, транзитниот пат се до Куклиш. Овде имаме 5 детални урбанистички планови веќе донесени. Третата индустријска област е областа која што ги допира катастарските општини во селата. Село Сачево, село Куклиш, Сидовица и село Муртино. Во тие три индустријски области ветувам минимум 30 нови фабрики, минимум 300 нови локации за производствени погони, минимум 3000 нови работни места за трет мандат за Зоран Заев, за Струмица. Гасификацијата продолжува. До сега имаме 16.000 метри гасоводна цевка во градот, гасна станица и 12 објекти адаптирани на газ. Штедиме 70%, 280.000 евра во ова грејна сезона имаме заштедено. Во градот продолжуваме со нови 25 километри. До секоја фабрика, до секој дом, јавните институции веќе имаат пред себе цевка. Најважниот проект
е за силната гранка од нашата економија, струмичкото земјоделие. Ќе пуштиме два крака. Првиот крак на газоводна цевка од гасната станица, Куклишки јата, Сачево, Градско Валдовци, Свидовица, Муртино, Седобанско. Вториот крак, Табиле, Просеникково, Добрејци и натаму. 8,5 километра е вториот крак, првиот е 17 километра. Ако земјоделците имат повеќе ќар, повеќе пари, ќе имат и бутиците во градот, ќе има и пазарот, ќе има и дуќаните, ќе имат и кафичите, ќе ни живее и градот, ќе ни живеат и селата. По делот на касарна, на стрешниците поставени од НАТО, ги знаат многу луѓе. Овде ќе имаме нов, отворен, мултифункционален пазар. Веднаш до него ќе изградиме мултифункционална сала за саеми и концерти. Ќе направиме железничка жичарница која што е видовте за поврзување на градот со царевите кули. Панорамска железничка жичарница со која што ќе се гордее Струмица. Трим патека во Банско. Велосипедска патека Струмица, Куклиш, Свидовица, Банско, Габрово. Ќе направиме голф терен, пейнтбол, зоолошка градина. Целосна реставрација на царевите кули и внатре во неа реставрација на црквата Свети Ѓорги во царевите кули. Пешачка патека Ловен дом, цареви кули. Ќе го доизградиме соборниот храм Успение на Пресвета Богородица, со кој сите ќе се гордееме. Целосна модернизација на уличните светилки со 2400 нови LED светилки, 170 сензори, 140 софтвери за контролирање на уличното осветлување. Подземна сообраќајница помеѓу 24 октомври и Васил Сурчев. Надземен пешачки премин на главниот влез пред Глобал кон Управа за приходи. Деловен парк за IT компанији. Нова противпожарна станица. Ново турско мало за моите сограѓани од турска националност. 100 куки и ќе го дислоцираме турското мало кај терминалот. По целосна нова населба. Ќе инвестираме во 22 училишни згради. Ќе направиме 3 нови детски градинки и ќе ги реконструираме постојните клонови во детските градинки. 30 нови фасади на стамбени објекти, замена на сите азбестни кровови, 1 милион евра за спортските клубови, 500.000 евра за невладиниот сектор, 600.000 евра за културните манифестации. Ќе изградиме нови спортски терени. Добивме грант со писмена потврда од Брисел за добиени 9,8 милиони евра за прочестителна станица. И уште многу, многу вакви проекти. Ете затоа, почитувани пријатели, тврдам, Струмица знае каква била, а каква е сега. Струмица знае кој е кој. Струмица знае кој колку вреди. Струмица знае кому ќе ја даде поддршката на овие избори. Вечерва јас и овој совет бараме поддршка за предстојните локални избори, за да останеме и први, и најдобри во Република Македонија. Бог да ни ја благослови Струмица, да ни даде здравје на сите и мудрост во главите, да одиме напред, да останеме први и најдобри. Да живее Струмица, да живее Република Македонија!